За мене зелената агенда е реалност. Не само што е реално потребна, треба сите напори да ги насочиме кон остварување на сите цели за одржлив развој, при тоа економски и социјален развој кој ќе ги почитува принципите за заштита на животната средина. Делови од зелената агенда впрочем се и се дел од програмата на владата. Во моментот во нашата институција се изработува и национален акцијски план за спроведување на зелената агенда. Овој план содржи неколку основни столбови во чии политики во насока на спроведување на политиките од зелената агенда се содржени во акцијскиот план. Зборуваме за декарбонизација или зелената енергија, циркуларна економија, борбата со аерозагадувањето, одржливо производство на храна и се разбира заштита на природата и биолошката разновидност. Во изминатиот период во нашата институција се правеа напори за транспонирање на европското законодавство во нашата регулатива и скрининг процесот кој што беше во текот на јуни во Брисел покажа дека во добар дел од европското законодавство е транспонирано во нашите закони, но постојат и многу сегменти на кои треба напорно и во континуитет да се работи. Во периодот што следи се подготвуваат изработка на нов закон за води, понатаму во сегментот на менеджирање со мониторингот на водните ресурси се планира подобрување на оваа сфера. Во оваа сфера, исто така во сферата на управување со отпадот, се прават напори за искористување на добиените средства за изградба на регионалните депонии. Но пред се акцент треба да се стави на искористување на отпадот како суровин. Во најбрз можен рок ќе отпочне изработката на стратегија за управување со отпад, стратегија за управување со пиња. Понатаму во сферата на управување со загадувањето на воздухот, исто така се прават напори за изработка на стратегија за управување со квалитетот на воздухот. Постојано се ажурираат и инструментите и се прават напори да реално да ја прикажуваме промената на квалитетот на воздухот и да ги увидиме слабостите во мерките или политиките кои досега биле превземани, па да се направи некоја промена што ќе даде или подобар резултат во перспектива. Уште во делот на заштита на природата би сакала да потенцирам дека тоа беше нашиот напредок во оваа сфера, беше нотиран и во извештајот на Европската Унија. Во изминатиот период успеавме да го зголемиме процентот на заштитена површина, заштитени подрачја кои имаат исклучителни природни вредности и редкости, кои ја намалува дури и проекцијата која беше содржана во просторниот план на Република Македонија од 2004 година. Што значи дека во повеќе сегменти и повеќе сфери во континуитет се работи и јас очекувам дека резултатите ќе дојдат сами по себе. Да, зелената агенда за мене е реалност. Неформалните собирачи на отпад секако дека треба да бидат вклучени во системот на собирање и управување со отпадот. Јас би сакала да дадам краток коментар околу донесените стратегии и усогласување на националното законодавство со европското. Се разбира дека тоа не е доволно. Она што на што треба да се работи во перспектива и имплементација на законите што ги носиме. Е, сега, кој ќе направиме анализа, па на национално, ама најмногу на општинско ниво, и кога ќе видиме дека проблемите со кои се соочуваат нашите граѓани се којдневно и потребата за решавање на проблемите во сферата на животната средина не соодветствуваат со административниот капацитет кој што го има во единиците на локалната самоуправа, па и во другите сфери, нели, за да можеме да спроведеме сета таа законска регулатива во областта на животната средина. Затоа, и во вие ако делувате во една сфера на подобрување на состојбите,
Тоа не е доволно, затоа што вие и во градежништвото, па и во транспортот, во управувањето со отпадот, сите активности некако имаат последици врз животната средина. Затоа треба да има здружени напори и секако настојување на спроведување на законската регулатива и имплементација во пракса, што се однесува до циркуларната економија. Пред неколку години ние донесувме сет од законска регулатива во областта на животната, во областта на управување со отпадот и постои можност за да ја имплементираме циркуларната економија кај нас, именно да го употребуваме отпадот како ресурс. И а не да го фрламе на нели на овие нестандардни депони или како што кажа соговорникот, таа слика што ја имаме во нашето секојдневие се разбира дека во континуитет треба да се работи и тоа не само на централно ниво, туку сите чинители треба, знаете, тоа е како еден синџир и секоја алка од синџирот треба да исполнува својата задача и обврска за да можеме да видиме промени реално во нашето окружување. Пред неколку години покренавме иницијатива, бидејќи во Министерството за животна средина и просторно планирање има одделение или сектор кој прави надзор на спроведување на законската регулатива од страна на единиците на локална самоуправа. И нашата идеја беше, нашата иницијатива беше поддржана од Министерството за локална самоуправа и од Министерството за информатичко општество. Идејата беше дека доколку имаат потреби, обштините, а де факто имаат потреби, да им бидат олеснати можностите за формирање на поголемите обштини да формираат сектори за животна средина, а помалите обштини да речеме одделение за животна средина. Па дури и со законот за инспекцијски надзор во животната средина е дадена можност да подпишуваат или подпишуваат меморандуми за соработка или да склучуваат договори за да можат да си помагаат општините една на друга кога станува збор за инспекцијски надзор во животната средина. Не се согласувам со тоа дека секогаш финансиите се е проблем. Точно е дека финансиите на локално ниво па и на централно ниво не се доволни за спроведување на политиките за заштита на животната средина, но во овој период, изминатите неколку години во Европската унија, од Европската унија постојат серија фондови, кои грантови кои се доделуваат и поддржуваат проекти за спроведување на активности во областта на животната средина. И во крајна инстанца граѓаните не ги интересираат каде доаѓаат парите. Тие сакаат да видат промени на терен, независно дали се од домашниот буџет или од надвор. Точно е дека ако сакаме да ги спроведеме политиките што ги ветуваме, треба да одвоиме и финансии за тоа. Но и кога тие финансии се помали, и ако морам да забележам дека во изминатите години се зголемуваат финансиите кои се одвојуваат во областта на животната средина, но тоа не е доволно. Затоа што заштитата опфаќа многу области од нашето секојдневие. Затоа, ако континуирано се работи на зајакнување на административниот капацитет и зголемување на финансиските средства кои се двојат за заштита на животната средина, тогаш состојбите ќе бидат подобри. Во кои од областите што се фатени од зелената агенда може да се рече дека најмногу се инвестира во креирање на политики, меѓутоа и на нивно имплементирање? Значи, каде најмногу се вложува државата? Јас не би можела да кажам конкретна област. Се вложува во спроведување на обврските нели кои што сме ги предвиделе во нашите политики или во спроведување на овие активности кои се дел од зелената агенда. Во перспектива, ние најмногу средства ќе мора да двоиме во делот за енергетиката, за искористување на потенцијалот на сонцето и на ветерот како обновливи извори на енергија. Во изминатиот период и енергетската криза нели ни покажа дека едноставно па и климатските промени кои ги чувствуваме во нашето секојдневие, не само ние, земјите од регионот,
покажуваат дека ова е област во која мора да се инвестира и мене ми е драго што во нашата земја зелената транзиција е веќе почнат. И има сериозен напредок во оваа сфера. Тоа значи дека после извесен период ние би можеле се очекува да се зголеми, нели, уште повеќе процентот на енергија кој се добива од обновливите извори на енергија. Понатаму во област на заштитата на водите се разбира дека се двојат средства за реконструкција на инфраструктурата, за изградба, планирани се проекти за изградба на пречистителни станици за да се зголеми процентот на отпадни води кои се прочистуваат. Во делот на управување со отпадот исто така се одвоени средства за да конечно го воспоставиме тој систем за регионално управување со отпадот, не за да се депонира отпадот, туку првично да можеме да го искористиме како суровина, а понатаму нели да остатокот што не може да се искористува и да може да се одложува на депонија. Се надевам дека овие количини ќе бидат многу мали. Во делот на управување со или заштита на биолошката разновидост или во националните паркови во заштитените подрачја, после околу 50-тина години, пред година или две, ние успеавме да го прогласиме Националниот парк Шар планина за заштитено подрачје. Значи, предходно прогласениот национален парк беше пред скоро половина век. И тоа значи дека се прават напори во таа сфера да имаме напредок. То, оно што јас би сакала да го потенцираме дека националните паркови или заштитените подрачја прават напори или за да можат да се само финансираат од тие ресурси што ги има во заштитеното подрачје. И исто така промоцијата на екотуризмот или користењето на локалните производи на населението во националните паркови исто е гранка која може да се развива во перспектива. Не би должела повеќе, потребно е подеднакво во сите сфери да се вложува за да можеме да напредуваме. Се согласувам дека единиците на локалната самоуправа согласно законската регулатива што ја носиме имаат многу обврски што треба да ги спроведуваат, ама соработката мора да биде и на централно и на локално ниво. Во сферата на управување со отпадот општините имаат обврски за управување со отпадот, ама кога ќе погледнете па на централно ниво, на ниво на региони, ние се уште немаме конкретна реализација или финална реализација на регионална депонија, иако има напредок, обезбедени се средства, се помага во однос на набавка на инфраструктура до единиците на локална самоуправа и така натаму. Конкретно, бидејќи ме прашавте за Свети Николе, одземени му се ингеренциите на градоначалникот и во Свети Николе ќе има регионална санитарна депонија. На тој чекор се одлучивме затоа што сметаме дека тоа ќе воспостави ред во однос на менеджирањето или управувањето со отпадот. Околу отпорот на локалното население за изградба на регионална санитарна депонија, јас би сакала само краток коментар да дадам дека многу е важно плановите, стратегиите, идеите кои сакаме да ги имплементираме, да ги искомуницираме со локалното население. Затоа што во овој случај станува збор за разлика во перцепцијата. Вие кога ќе спомнете регионална санитарна депонија или само депонија, поголем дел од сите нас, пред нас е некоја слика дека станува збор за некој неуреден простор, со расфрлан отпад наоколу, нешто налик на оние нестандардни депонии што ги нели имаме денес. Но, овие депонии за кои веќе се обезбедени средства и кои сакаме да ги реализираме, се надевам, во блиска иднина, треба да бидат организирани места и не треба таму да има расфрлан отпад. Со тоа треба да ставиме ред во управувањето со отпадот. И затоа сметаме дека една ваква стратегија за управување со отпадот е многу повеќе од личен став на поединец или желба. Затоа мислиме дека треба да размислуваме долгорочно
И не можеме стратегиите за животна средина да ги менуваме на кратки периоди. Знаете, ваков управување или поставување на еден ваков систем ни е повеќе од потребен. Затоа и во Свети Николе, па и во другите плански региони се планира воспоставување на овој систем. И јас се надевам дека следниот пат кога ќе се сретнеме повторно, дека веќе ќе биде почнат процесот нели на реализирање на таква регионална санитарна депонија. Од ова се што го зборувавме денеска, а спомнавте нели долгорочни планови, кој е, ајде да речеме, еден од главните приоритети од клучните зелени прашања во земјата за наредните 10 години? Што е она што ние во наредните 10 години треба, во што е она во што најмногу треба да инвестираме во наредните 10 години? Јас сметам... Осен во се, нели? Ама еве да видиме кој е ние, каде сме најслаби, да речеме, во таа насока. Јас сметам дека во делот на... адаптација на климатските промени, затоа што иако ние како земја не сме многу голем фактор за да предизвикуваме, да емитираме нели субстанции кои го предизвикуваат ефектот на стаклена градина и така натаму, за да можеме да влијаеме силно или да бидеме голем фактор за климатските промени, ама секако сме како и сите други подложни на последиците од климатските промени и затоа сметам дека во периодот што следи ке треба да се вложат средства и напори прво за превентивна заштита, а потоа нели и адаптација кон климатските промени. Во нашата земја сериозен проблем е аерозагадувањето. Ние имаме неколку градови кои секоја година имаат зголемени концентрации, особено во зимниот период, има зголемени концентрации на загадувачки материи во воздухот, така. И затоа мислам дека тука треба да, сериозно да се работи на промена на горивото што се користат во па и во јавните институции, па и да се даде нели алтернатива на населението да користи или подршка или промоција на овие политиките што се за искористување на обновливите извори на енергија, како што е поставување на фотоволтаици во домакинствата и така натаму. Сметам дека добро е да се контролираат индустријските жешки точки, кои со години наназад представуваат проблем за животната средина. Во ОХИ се една од тие точки во кои имаме напредок. Ние пред две години донесохме измени и дополнување на Законот за животна средина во кој усвоивме одредби со кои креираме индикатори врз основа на кои одредени подрачја можеме да ги означиме како индустријски жешки точки или жешки точки кои представуваат потенцијални жаришта за животната средина. И се разбира контрола на засилена или зајакната контрола на индустријските капацитети преку усколемување на бројот на лица кои што ќе работат посветено на инспекцијскиот надзор во животната средина на централно па и на локално ниво. Независно од тоа кој на која политичка опција припаѓа последиците или квалитетот на животната средина, ако сакате на медиумите и областите во животната средина, го чувствува сам. Сите го дишиме истиот воздух, кога одиме во природа, секој од нас сака да види чисти водотеци, да нема расфрлан отпад наоколу и така натаму. Во однос на политичкиот консензус, сметам дека е за поздрав формираната група за спроведување на или поддршка на зелени политики во собранието кај нас. Според моите информации, во таа група членуваат луѓе што се и од партиите, од коалицијата што е на власт, но има представници и од опозицијата, што независно од кон која националност припаѓаат, што значи дека сепак постои разбирање кај па еве во собранието дека за одредени прашања во областа на животната средина секој од нас
го тангираат независно каде припаѓа. Па дури и кога се носат одредени законски акти, сите амандмани или политики или забелешки што се доставуваат се во интерес на подобрување на состојбите во животната средина. Јас би сакала да ги поздравам активностите на невладиниот сектор. Тие се посебно гласни кога станува збор за заштита на животната средина по разни прашања и ги следат интернационалните трендови и новости кои се случуваат и ги пренесуваат кај нас, што за мене како политичар е олеснителна околност, затоа што имаме иста цел и се движиме во иста насока. На тој начин јас подобро, нели, ги полесно ги пренесувам политиките кои ги застапувам на местото на која сум назначена. Ако така се чувствуваат граѓаните, тоа значи дека има недостаток од комуникација. Мислам дека нашата цел е заедничка и иста, но недостасува комуницирање на политиките што ги спроведуваме или повторно низ диалог за да се надминат некои проблеми. Сметам дека сите ние имаме заедничка цел да живееме во поздрава животна среда. Или може би перцепцијата на јавноста е таква поради давање приоритет на некои други прашања, многу повеќе да речеме, отколку на зелените прашања, барем сега. Значи прашувам, може би и тоа е, нели, проблемот. Дали сметате дека можат во, нели, рековте како политичар, дали сметате дека може да се злоупотребат ваквите агенти кои се општ интерес, значи јавен интерес за секој нас како индивидуа, меѓутоа и како држава за некои други цели? Отколку оние што се наменети, нели, за да одиме да имаме приоритет и безбедна и здрава животна средина, благосостојба и така натаму. Постои ли простор за злоупотреба? Сега, злоупотреба. Јас би сакала да ги прокоментирам, еве да речам, предизборните програми или политики за кои се залагаме во предизборен период. И нивната имплементација или спроведување кој ќе завршат изборите. Ние забележуваме дека многу често, па во последните изборни циклуси се повеќе е присутна зелената агенда, не само во дом како зелена партија, туку и во другите партии се обрнува поголемо внимание на промоција на зелените политики. Оно што е важно е кога нели ќе видат поставени луѓето на одредени позиции доследно да ги спроведуваат политиките за кои се залагаат. И така, граѓаните ја градат довербата или недовербата кон луѓето за кои го дале својот глас. Така да, за мене тоа е најголемата злоупотреба или манипулација, ако сакате, кога не се спроведува оно што било ведено дека ќе се спроведе во одреден период.